До каде ќе оди растот на цените? Во земјава поскапува сѐ. Прво ни се случи енергетска криза. Струја има, но сметките се астрономски. Потоа следуваше зголемување на цените на енергенсите. Цените на горивата се менуваат преку ноќ. Поскапеа и основните прехрамбени производи. Килограм брашно чини од 31 до 40 денари. Маслото за јадење е до 95 денари, а беше и над 100 пред кризните мерки. Шеќерот чини околу 40-ина денари, а табла со 10 јајца од 77 до 90 денари. Ако пак сакате да имате нова фризура, подгответе се и за нови цени. Фризерските услуги се поскапени во просек за 50-ина денари. Но многу повеќе пари ќе ви требаат доколку планирате венчавка, крштевка или некој друг верски обред. Во Преспанско-Пелагонискиот регион, на пример, некои црковни обреди се поскапени и за 500 денари. Па така, црквата наплаќа за венчавка 7700 денари, за крштевка 3800 денари. Погреб се наплаќа од 3000 до 5000 денари. Но што може да се купи со минимална плата од 18.000 денари или со просечна од околу 30.000 денари? Ако се платат сметките за режиските трошоци од околу 7500 денари, ви остануваат уште 10.500 денари од минималната плата, додека синдикалната кошничка за едно семејство изнесува над 36.000 денари. Предвидувањата на експертите не се многу оптимистични и за наредниот период, а според граѓаните, антикризните мерки не се доволни за спас од сиромаштија на најзагрозените.